Светскиот лидер на детската едукација Хелен Дорон од сега и во Тетово. Вчера вечер беше свечено отворен центарот наменет за Хелен Дорон програмата во нашиот град. Хелен Дорон претставува иновативен систем за рано изучување на англискиот јазик и стимулација на раниот детски развој, наменет за деца од 3 месеци до 19 години. Хелен Дорон претставува еден иновативен систем со помош на кој се прави ран детски развој и се стимулира детето уште од најрана возраст да се развива во повеќе аспекти преку изучување на англискиот јазик. Значи, Хелен Дорон претставува еден цел систем на програми, кој што во светот опстои веќе 30 години и го има во преку 35 држави, а нашиот центар ќе претставува еден од ланецот на центри кои што се преку 800 во светот. Хелен Дорон системот има иновативен метод кој што на овие простори сѐ уште не е застапен. До сега бил во Македонија е застапен веќе 3 години, а за прв пат и на територијата на Тетово. Така што овој метод се издвојува од другите со тоа што е доста иновативен, забавен, лесен и на доста интересен, забавен и лесен начин децата го изучуваат англискиот јазик и го усвојуваат на ниво на мајчин јазик, се адаптираат на истиот, стануваат флуентни во комуникацијата, развиваат големи комуникациски вештини, јазични вештини, при тоа на тој начин се зголемува нивната интелигенција, преку различните игри кои што се дел од нашите програми, се развива, имаме и физички развој. На тој начин имаме развој на детето од повеќе аспекти. Хелен Дорон програмите се програми кои што се разликуваат од другите, бидејќи се изведуваат во мали групи, при што контактот на наставникот со детето е многу поблизок, значи вниманието е многу поблиско, на тој начин методот може подобро и полесно да се примени кон секое дете. Материјалите кои што ги има Хелен Дорон на системот, односно Хелен Дорон Early English, се доста интересни, иновативни, со многу музика, со многу забава, со многу игри, што ги привлекува децата, а исто така претставува голема желба и мотивација за работа кај наставниците со ваквите системи, а и родителите гледаат многу големи бенефити кога гледаат дека нивното дете е задоволно од ваквиот нов начин на учење. Друга предност која што го издвојува овој систем од останатите е тоа што преку ваквите програми децата го збогатуваат својот речник, учат нов јазик на ниво на својот мајчин јазик и на тој начин се стекнуваат со еден развој уште од најраната возраст. Хелен Дорон програмите се програми за деца од 3 месеци па сѐ до 19 години и токму поради тоа велиме дека тие претставуваат програми за рана стимулација на развојот на детето. Хелен Дорон како бренд е навистина иновативен и уникатен, бидејќи си има и Хелен Дорон наставници. Што се Хелен Дорон наставници? Тоа е мрежа на наставници во која што Хелен Дорон и центрите низ светот вложуваат во нивната обука, со тоа што тие се адаптираат и се сертифицираат за работа со Хелен Дорон методот. На тој начин се создава една уникатна мрежа на стручни лица кои што работат на специјален начин по Хелен Дорон методот со сите деца од сите програми и возрасти. Хелен Дорон програмата е уникатна и не може да се спореди со ниедна друга. Оваа програма 30 години функционира во повеќе од 35 држави со над 800 центри ширум светот. Часовите се одвиваат стандардно, значи два пати неделно одат, со времетраење од 45 минути до 60 минути, во зависност од видот на програмата, а програмите се во зависност од возраста на децата. Часовите се исполнети со игра, песна, значи се стимулира вокабулар, се поттикнува изучување на што поголем вокабулар кај децата, во што поприродна средина, преку игра, песна, се користат најразлични видеа кои што ги има, значи, од филмската продукција на Хелен Дорон, музика од музичката продукција на Хелен Дорон, како и останатите детали кои што родителите кога ќе дојдат на самиот демо час ќе откријат многу повеќе. Од Тетовскиот центар на Хелен Дорон ги повикуваат родителите да дојдат и да закажат бесплатен пробен час, преку кој ќе се уверат дека оваа програма е најдобра инвестиција во развојот и едукацијата на нивните деца. Она што би го порачала на сите родители, без оглед дали нивното дете е 3 месеци, 13, 19 години. Значи, колку порано се започне во вложување на развојот на детето, толку многу подобро ќе се видат бенефитите во неговиот развој, а на тој начин се инвестира во неговата иднина. Затоа што едукација на правилен систем, едукација со правилен систем, со правилни методи, претставува насочување на детето на вистинскиот пат и негов развој во иднината на вистинскиот начин. И едно мало појаснување, да малку е необично да малечки деца на тримесечна возраст да доаѓаат и ете да бидат дел од овој систем кој што е на англиски јазик. Па видете, сите ние веруваме, значи посебно од овие простори, дека малите деца, бидејќи се мали, навистина не разбираат. Но едно мало бебе со самите гестикулации кои што ги правиме ние, за да му искажеме одредено чувство, самиот израз на неговото лице може да ни каже дека тоа навистина не разбира. Значи, по тоа можеме да видиме дека детето го прифаќа и се адаптира на сето она кое што ние го пренесуваме преку изразот на лицето, преку говорот, преку звуците. На тој начин и Хелен Дорон системот работа со малите деца. Значи, јазикот кој што се употребува тука, постојано се повторуваат зборови, средината е така адаптирана да детето не чувствува, значи е пријатна, стимулирачка средина, не чувствува дека се наоѓа некаде надвор, бидејќи е во присуство со неговиот родител. Самиот Хелен Дорон наставник, неговиот пристап е, значи, смирен, стимулирачки, со тоа што континуирано, значи, има музика, забава, игра и сите тие нови зборови кои што за еден час треба да се научат и да му се прикажат на детето, се прават на интересен и забавен начин, на кој што тоа би можело да ги прифати низ игра и песна. Наставата ја одржуваат специјално обучени Хелен Дорон наставници кои се сертифицирани со светскиот признат сертификат за работа со деца по Хелен Дорон методот. Едукацијата на самите наставници е постојана и се врши секоја година, а со цел за подобар личен развој на наставникот, надградба на неговото знаење со нови техники и вештини, како и за одржување на мотивацијата.